Sveto Evangelije според Јован. Во почетокот беше Словото. И Словото беше во Бога. И Словото беше Бог. Тоа во почетокот беше во Бога. Се стана преку Него. И без Него ништо не стана од она што постана. Во Него беше животот, и животот им беше светлина на луѓето. Светлината свети во темнината, и темнината не ја опфати. Имаше еден човек по име Јован, испратен од Бога. Тој дојде за сведоштво, да сведочи за светлината, та сите да поверуваат преку него. Тој не беше светлината, туку дојде да сведочи за светлината. Постоеше вистинска светлина, која го осветлува секој човек што доаѓаше во светот. Во светот беше, и светот преку него постана, но светот не го позна. Дојде кај своите, но своите не го примија. А на сите што го примија, на сите што веруваа во неговото име, им даде моќ да станат чеда Божји, кои не по крв, ни по желба на телото, ни од поход машка, туку од Бога се родија. И Словото стана тело, и се всели меѓу нас, полно со благодат и вистина. И ние ја видовме неговата слава. Слава како на единороден од Отецот. Јован сведочеше за него и велеше зборувајќи: ова е тој за кого реков. Оној кој иде по мене, тој е всушност пред мене, бидејќи постоеше порано од мене. И од неговата полнота ние сите примивме благодат врз благодат, зашто законот беше даден преку Мојсеј, а благодатта и вистината произлегуа од Исус Христос. Бога никој никогаш не го видел. Единородниот син, кој е во прегратките на Отецот, тој го објави. И тоа е сведоштвото на Јован кога јудејците испратија од Ерусалим свештеници и левити за да го прашаат: кој си ти? Тој призна и не одрече, туку објави: не сум јас Христос. И го прашаа: кој си тогаш? Илија ли си ти? Одговори: не сум. Пророк ли си? И одговори: не. А тие му рекоа: па кој си, за да можеме да им одговориме на оние што не испратија? Како се представуваш себе си? Тој рече: и јас сум глас на оној што вика во пустината. Израмнете го Господовиот пат, како што вели пророкот Исаија. А испратените беа од фарисеите. И го запрашаа велејки: зошто тогаш крштеваш кога не си Христос, ни Илија, ниту пророк? Јован им одговори и рече: и јас крштевам со вода, но меѓу вас стои еден кого вие не го познавате. Тој е оној
што иде по мене, кој беше пред мене, и кому јас не сум достоен да му ги одврзам ременјата од обувките негови. Ова се случи во Витанија од таде Јордан, каде што крштеваше Јован. На другиот ден го виде Јован Исуса како доаѓа кај него и рече: Еве го јагнето Божјо, кој ги зеде гревовите на светот врз себе. Ово е за кого реков: по мене иде човек кој пред мене беше, бидејќи постоеше пред мене. Јас не го познавав, но дојдов да крштевам со вода, за тој да му биде објавен на Израил. И сведочеше Јован велејки: Го видов духот да слегува од небото како гулап и остана над него. Јас не го познавав, но оној што ме прати да крштевам со вода ми рече: врз кого ќе видиш дека слегува духот и дека останува над него, тој е оној што ќе крштева со Дух Свети. И јас видов и посведочив дека овој е Божиот син. А на другиот ден пак стоеше Јован и двајца од неговите ученици. И штом го виде Исуса како оди, рече: Еве го јагнето Божјо. Кога ги чуја од него тие зборови, обата ученика отидоа по Исус. А Исус, кога се сврте и виде дека одат по него, им рече: Што барате? Тие му одговорија: Рави, што значи учителе, каде живееш? И им рече: Дојдете и ќе видите. Тие отидоа и видоа каде живее и останаа тој ден кај него. Беше околу 10-тиот час. А еден од двајцата што беа чуле за Исус и беа тргнале по него, беше Андреј, братот на Симон Петар. Тој прво го најде брата си Симона и му рече: Го најдовме Месијата, што значи Христос. И го одведе кај Исус. А Исус го погледна и му рече: Ти си Симон, синот на Јона. Ти ќе се наречеш Кифа, што значи Петар. На другиот ден Исус намисли да отиде во Галилеја, и го најде Филип, па му рече: Врви по мене. Филип беше од Вицаида, од градот на Андреј и Петар.
Filip go najde Natanael i mu reče: Го најдов ме Исус, синот Јосифов од Назарет, за кого пишуваше Мојсејво, законот и пророците. А Натанаил му рече: Може ли нешто добро да излезе од Назарет? Филип му одговори: Дојди и види. Исус пак, кога го виде Натанаил како доаѓа кај него, рече: Еве вистински Израилец, во кого нема лукавство. Натанаил му рече: Од каде ме познаваш? Исус му одговори и рече: Уште пред да те повика Филип, кога беше под смоквата, јас те видов. Му одговори Натанаил и му рече: Рави, ти си син Божји, ти си царот на Израил. А Исус, одговарајќи му, кажа: Дали веруваш, бидејќи ти реков дека те видов под смоквата? Ќе видиш повеќе од ова. И пак рече: Вистина, вистина ви велам, од сега ќе го гледате небото отворено и ангелите Божји, како се искачуваат и слегуваат над синот човечки. На третиот ден имаше свадба во Кана Галилејска. И мајката на Исус беше таму. На свадбата беа поканети и Исус и неговите ученици. А кога приврши виното, му рече мајка му на Исус: Им снема вино. Исус и рече: Што имам јас со тебе, жено? Уште не дошол мојот час. Но мајка му негова им рече на слугите: Се што ќе ви рече, направете. А таму имаше шест камени садови за вода поставени за мијење, според јудејскиот обичај, што собираа по 2 до 3 мери. А Исус им рече: Наполнете ги садовите со вода. И тие ги наполнија догоре. Па им кажа: Нацрпете сега и однесете му на старосватот. И му однесоа. И кога вкуси старосватот од виното, што беше станало од вода, а тој не знаеше од каде е, но слугите што ја беа донесле водата знаеја, тој го повика младоженецот. И му рече: Секој човек најнапред го изнесува доброто вино, а кога ќе се поднапијат гостите, тогаш го изнесува полошото. Но ти си го чувал доброто вино досега. Thank you.
Ова го направи Исус како почеток на своите чудеса во Кана Галилејска и ја покажа славата своја. И учениците негови поверуваа во него. Потоа слезе во Капернаум, тој и мајка му, браќата негови и учениците негови. И таму остана неколку дена. Се приближуваше Пасха, празник на јудејците, и Исус се искачи во Ерусалим. И ги затече во храмот оние што продаваа волови, овци и гулаби, именувачите на пари, како седат. И направи камшик од врвци, ги избрака од храмот сите, и овците, и воловите. А на минувачите им ги растури парите и ги испреврте масите. Па им рече на оние што продаваа гулаби: носете го тоа одовде, и од домот на мојот отец немојте да правите трговска куќа. Учениците пак негови тогаш се сетија дека е напишано: ревноста за твојот дом ме изеде. А јудејците одговорија и му рекоа: со каков знак ќе ни докажеш дека смееш да го правиш тоа? И им одговори Исус и рече: урнете го овој храм и за три дни ќе го подигнам. А јудејците рекоа: овој храм е граден 46 години, а ти за три дни ли ќе го подигнеш? Но тој говореше за храмот на своето тело. А кога воскресна од мртвите, се сетија учениците негови дека за ова беше говорел и поверуваа на писмото и на зборовите што ги беше кажал Исус. И кога беше во Ерусалим на празникот Пасха, мнозина, гледајќи ги чудесните знаци негови што ги правеше, поверуваа во неговото име. Но самиот Исус не им се доверуваше, бидејќи ги познаваше сите, и немаше потреба никој да му сведочи за човекот, бидејќи самиот знаеше што има во човекот. Меѓу фарисеите имаше еден човек по име Никодим, началник јудејски. Тој дојде кај Исус ноќно време и му рече: рави, знаеме дека си ти учител, дојден од Бога, зашто никој не може да ги прави овие чудеса што ги правиш ти, ако Бог не е со него. Исус му одговори и рече: вистина, вистина ти велам, ако некој не се роди од озгора, не може да го види царството Божјо. Никодим му рече: како може човек да се роди кога е стар? Зар може повтор пат да влезе во утробата на мајка си и да се роди? А Исус му одговори: вистина, вистина ти велам, ако некој не се роди од вода и дух, не може да влезе во Царството Божјо. Зашто роденото од тело е тело, а роденото од дух е дух.
Затоа не чуди се што ти реков. Вие треба да се родите од озгора. Ветрот дува каде што сака, и гласот негов го слушаш, но не знаеш од каде иде и на каде оди. Така е со секој човек роден од духот. Никодим му одговори и рече: како може тоа да биде? Исус одговори и му рече: ти си учител во Израил, па тоа ли не го знаеш? Вистина, вистина ти велам. Ние зборуваме за она што знаеме и сведочиме за она што сме виделе, а вие нашето сведоштво не го примате. Кога за земни работи ви зборувам и не верувате. Како ќе поверувате кога би ви говорел за небесните? Никој не се искачил на небото, освен Синот човечки, кој слезе од небото и кој е на небото. И како што Мојсеј ја подигна змијата во пустината, така треба да се издигне и Синот човечки. Та секој што верува во него, да не загине, но да има живот вечен. Зашто Бог толку го засака светот, што го даде својот единороден син, та секој што верува во него да не загине, туку да има вечен живот. Зашто Бог не го испрати својот син во светот за да му суди на светот, туку светот да се спаси преку него. Кој верува во него, нема да биде суден, а кој не верува, тој е веќе осуден, зашто не поверувал во името на единородниот син Божи. А овој суд е затоа што светлината дојде на светот. Но луѓето повеќе ја засакаат темнината, отколку светлината, зашто нивните дела беа зли. Зашто секој што прави зло, ја мрази светлината и не оди кон светлината, за да не бидат разоткриени неговите дела, бидејќи се лукави. А оној што твори вистина, оди кон светлината, за да се видат неговите дела, бидејќи се по Бога извршени. Потоа дојде Исус со учениците свој во земјата јудејска, и таму живееше со нив и крштеваше. А Јован крштеваше во Енон, близу Салим, зашто таму имаше многу вода. И доаѓа и се крштеваа, зашто Јован уште не беше фрлен во затвор. Тогаш настана расправија меѓу учениците Јованови и јудејците околу очистувањето. И дојдоа кај Јован и му рекоа: рави, оној што беше со тебе отаде Јордан и за кого ти сведочеше, ете, тој крштева и сите одат кај него. А Јован одговори и рече: не може човек ништо да прими ако не му е дадено од небото. Вие самите сте мои сведоци дека реков: јас не сум Христос, но сум испратен пред него. Оној што ја има невестата е младоженец, а пријателот на младоженецот, кој стои и го слуша, многу се радува на гласот од младоженецот. Оваа моја радост се исполни. Тој треба да расте, а јас да се смалувам. Тој што доаѓа од озгора. Кој доаѓа од озгора, тој е над сите. А кој е од земјата, земене и како земен зборува. Кој доаѓа од небото, тој е над сите. И за она што виде и чу, за тоа сведочи. И сведоштвата негови никој не ги прима. А тој што го примил неговото сведоштво, потврдил дека Бог е вистинит. Тој што е испратен од Бога, кажува Божји зборови, зашто Бог го дава духот неизмерно, зашто Отецот го љуби својот син и се му даде во раката негова. Кој верува во Синот, има вечен живот. А кој не верува во Синот, нема да види живот, но гневот Божји ќе биде врз него. Кога разбра Исус дека фарисеите чуле дека тој придобива повеќе ученици отколку Јован и крштеваше, макар што самиот Исус не крштеваше, туку учениците негови, ја напушти Јудеја и отиде пак во Галилеја. Требаше да мине преку Самарија. Така дојде во самаријанскиот град наречен Сихар, близо до земиштето што му го даде Јаков на својот син Јосиф.
Tamo беше изворот на Јаков. И Исус, изморен од патот, седна покрај изворот. А беше околу шестиот час. Дојде една жена од Самарија за да полни вода. Исус и рече: Дај ми да пијам. А учениците негови беа отишле во градот да купат храна. Жената Самаријанка му рече: Како ти, јудеец, бараш од мене, жена Самаријанка, да пиеш? Зашто јудејците со самаријаните не се мешаат. Исус ја одговори и рече: Кога би го знаела дарот Божји, и кој е овој што ти вели, дај ми да пијам, ти самата би побарала од него, и тој би ти дал жива вода. Жената му рече: Господи, ти нема со што да нацрпеш, а кладенецот е длабок. Од каде пак имаш жива вода? Зар си ти поголем од нашиот татко Јаков, кој ни го даде овој кладенец? И самиот тој пиеше од него, и синовите негови, и добитокот негов. Исус ја одговори и рече: Секој што пие од оваа вода, пак ќе ожедни. А кој пие од водата, што ќе му ја дадам јас, нема никогаш да ожедни. Таа во него ќе стане изворна вода, што ќе тече во живот вечен. Жената му рече: Господи, дај ми таква вода за да не ожеднувам, ниту да идам овде за полнење. Исус и рече: Оди, повикај го твојот маш и дојди тука. Жената одговори и му рече: Немам маш. Исус и рече: Право кажа дека немаш маш. Зашто петмина мажи си имала, и овој што го имаш сега не ти е маш. Право рече. Жената му одговори: Господи, гледам дека си ти пророк. Нашите татковци се поклонуваа на оваа планина, а вие велите дека во Ерусалим е местото каде што треба да се поклонуваме. Исус и рече: Жено, верувај ми дека доаѓа време кога ни на оваа планина, ниту во Ерусалим неќе се поклонувате на Отецот. Вие му се поклонувате на она што не го знаете, а ние се поклонуваме на она што го знаеме. Зашто спасението е од јудејците. Но иде време, и веќе дошло кога вистинските поклоници ќе му се поклонуваат на Отецот со дух и вистина. Зашто Отецот сака такви да бидат оние кои му се поклонуваат. Бог е дух, и оние што му се поклонуваат треба да се поклонуваат со дух и со вистина. Жената му рече: Знам дека ќе дојде Месија, наречен Христос. Кога ќе дојде тој, се ќе ни каже. А Исус и рече: Јас сум кој зборува со тебе. И тогаш дојдоа учениците негови и се зачудија дека говореше со жена, но ниеден не му рече: Што сакаш, или зошто зборуваш со неа? А жената ја остави својата стомна и отиде в град и им рече на луѓето: Дојдете, видете го човекот кој ми кажа се што сум направила. Да не е тој Христос? Тогаш тие излегоа од градот и тргнаа кон него. Во тоа време пак учениците го молеа велејки: Рави, јади нешто. Но тој им рече: Јас имам храна за јадење, што вие не ја знаете. Тогаш учениците си проговорија меѓу себе да не му донел некој да јаде. А Исус им рече: Мојата храна е да ја исполнувам волјата на оној кој ме пратил и да го извршам неговото дело. Не велите ли вие дека уште 4 месеци па ќе настане жетва? А јас пак ви кажувам, подигнете го погледот и видете ги нивите како побелеле, готови за жетва. И жетварот веќе добива плата и собира плод за вечен живот, та да се радуваат заедно и сејачот и жетварот. Зашто во ова станува вистинита поговорката: еден сее, а друг жнее. Јас ве испратив да го жнеете она за што не сте се труделе. Други се трудеа, а вие влеговте во нивниот труд. И мнозина самарјани од тој град
поверуваа во него поради зборовите на жената која сведочеше. Ми кажа се што сум направила. Кога дојдоа пак самарјаните кај него, го замолија да остане кај нив. И тој остана таму два дена. И уште повеќе поверуваа поради словото негово. А на жената и велеа: «Сега веќе не веруваме само врз основа на твоето кажување, зашто сами чувме и знаеме дека тој е спасителот на светот Христос». А по два дни тој замина оттаму и отиде во Галилеја, зашто сам Исус беше посведочил дека пророкот во своето родно место нема почит. Кога дојде пак во Галилеја, галилејците го примија зашто беа виделе се што извршил во Јерусалим на празникот, зашто и тие беа на празникот. И така, Исус пак дојде во Кана Галилејска, каде што беше претворил вода во вино. Имаше еден царски човек, чиј син беше болен во Капернаум. Тој, штом чу дека Исус пристигнал од Јудеја во Галилеја, отиде кај него и го замоли да слезе и да му го излекува синот, зашто беше на умирање. А Исус му рече: «Ако не видите знаци и чудеса, нема да поверувате?» Царскиот човек му рече: «Господи, дојди додека уште не ми умрело детето». А Исус му одговори: «Оди си. Твојот син ке живее». И човекот поверува на зборот што му го кажа Исус и си замина. Веднаш уште додека слегуваше, го сретнаа слугите негови и му јавија: «Синот твој е жив!» А тој ги праша за часот кога оздравел. Тие му одговорија: «Од вчера во 13 часот веќе нема треска». Тогаш таткото разбра дека тоа станало во истиот час кога Исус му рече: «Твојот син ќе живее». И поверува тој и целиот негов дом. Ова беше второто чудо што го изврши Исус, кога пристигна од Јудеја во Галилеја. Потоа имаше еден празник јудејски и се искачи Исус во Јерусалим. А во Јерусалим, кај овчата порта, има бања по-еврејски наречена Вицаида, со пет тремови. Во нив лежеа мнозина болни, слепи, куци и сушени, кои очекуваа да се раздвижи водата, зашто од време на време во бањата слегуваше ангел Господов и ја раздвижуваше водата. И кој прв ќе влезеше, по придвижувањето на водата оздравуваше од каква било болест да боледуваше. Имаше таму и еден човек кој боледуваше 38 години. Кога Исус го виде како лежи, знаејќи дека многу години боледува, му рече: «Сакаш ли да оздравиш?» Болниот му одговори: «Да, Господи, само немам човек што ќе ме спушти во бањата кога ќе се раздвижи водата. Додека јас да дојдам, друг слегува пред мене». Исус му рече: «Стани,
zemi apostelkata svoja i odi si. И веднаш оздраве човекот. Ја зеде постелката своја и одеше. Тој ден беше сабота. Заради тоа јудејците му рекоа на исцелениот: сабота е и не треба да ја носиш својата постелка. Но тој им одговори: оној што ме излекува ми рече, земи ја постелката своја и оди. А тие го прашаа: кој е човекот што ти рече, земи ја постелката своја и оди? Но исцелениот не знаеше кој е, зашто Исус беше исчезнал меѓу мноштвото народ. Подоцна Исус го сретна во храмот и му рече: ете, сега си здрав и не греши веќе, за да не те снајде нешто полошо. А човекот отиде и им кажа на јудејците дека Исус е оној што го излекувал. И затоа јудејците го гонеа Исуса и сакаа да го убијат, зашто тоа го вршеше во сабота. А Исус им одговараше: мојот Отец досега работи и јас работам. Затоа јудејците уште повеќе сакаа да го убијат, бидејќи не само што ја нарушуваше саботата, туку и Бога го нарекуваше свој Отец, правејќи се еднаков со Бога. А Исус им одговори на тоа и рече: вистина, вистина ви велам, синот не може да прави ништо сам од себе, ако не види што прави Отецот. Она што го прави тој, тоа истото го прави и синот. Зашто Отецот го сака својот син и му покажува се што самиот прави, и ќе му покаже дела поголеми од овие, за да се чудите вие. Зашто како што Отецот воскреснува мртви и ги оживува, така и синот ги оживува оние кои сака. Отецот не суди никого, туку целиот суд му го предаде на синот, та сите да го почитуваат синот, како што го почитуваат Отецот. Кој не го почитува синот, тој не го почитува ни Отецот, кој го пратил. Вистина, вистина ви велам, кој го слуша словото мое и верува во оној кој ме пратил, има живот вечен и нема да дојде на суд, туку преминал од смрт во живот. Вистина, вистина ви зборувам, иде часот и веќе е дојден, кога мртвите ќе го чујат гласот на Синот Божји, и тие што ќе го чујат, ќе оживеат. Зашто како што Отецот има живот во себе, така му даде и на Синот да има живот во себе, и му даде власт да суди, зашто тој е Синот човечки. Не чудете се на ова, зашто иде часот кога сите кои се во гробовите ќе го чујат гласот на Синот Божји и ќе излезат. Кои правеле добро, ќе воскреснат за живот, а кои правеле зло, ќе воскреснат за осудување. Исусовиот сведок. Јас ништо не можам да правам сам од себе. Како што слушам, така и судам. И мојот суд е праведен, зашто не ја барам мојата волја, туку волјата на Отецот кој ме прати. Ако јас сведочам сам за себе, сведоштвото моје нема да биде вистинито.
но има друг што сведочи за мене. И знам дека е вистинито тоа сведоштво со кое тој сведочи за мене. Вие пративте гласници кај Јован, и тој ви посведочи за вистината. Не дека јас примам сведоштво од човек, туку ова го кажувам за да се спасите вие. Тој беше светило што гори и свети, а вие сакавте да се порадувате на неговата светлина, макар и за кратко време. Но јас имам поголемо сведоштво од Јовановото. Делата што ми ги даде Отецот да ги извршам, самите тие дела што ги извршувам јас, сведочат за мене дека ме пратил Отецот. И Отецот, кој ме прати, сам посведочи за мене. А вие ни гласот негов никогаш не сте го чуле, ниту лицето негово сте го виделе. И зборовите негови не се во вас, зашто не верувате во оној кого го пратил тој. Ги истражувате писмата, зашто вие мислите дека во нив имате живот вечен, а токму тие сведочат за мене. Но не сакате да дојдете кај мене, за да имате живот. Од луѓе слава не примам, но јас знам дека во себе љубов Божја немате. Јас дојдов во името на мојот Отец, и не ме примате. А некој друг, ако дојде во своје име, него ќе го примите. Како можете вие да поверувате кога примате слава еден од друг, а славата што е од единиот Бог не ја барате? Немојте да мислите дека јас ќе ве обвинувам пред Отецот. Има кој да говори против вас, Мојсеј, на кого вие се надебавте. Зашто, ако му бевте верувале на Мојсеј, и мене ќе ми поверувавте, зашто тој пишуваше за мене. Ако пак на неговите напишани работи не поверувавте, како тогаш ќе им поверувате на моите зборови? Потоа Исус отиде на другата страна од Галилејското море, наречено Тиберијатско. И понегодеше многу народ, зашто ги гледаа чудесата негови што ги вршеше над болните. А Исус отиде во гората и таму седеше со учениците свои. И наближуваше јудејскиот празник Пасха. Исус пак, кревајќи го погледот, виде дека кон него иде многу народ. Му рече на Филип: од каде да купиме леб за да јадат овие луѓе? А тоа го рече за да го искуша, зашто сам знаеше што ќе направи. Филип му одговори: не ќе им биде доволно леб за 200 денарии, па да добие секој од нив помалку. Еден од учениците негови, Андре, братот на Симон Петар, му рече: овде се наоѓа едно момче кое има 5 јачменови лебови и 2 риби. Но што е тоа за толку души? Исус рече: кажете им на луѓето да поседнат. А на тоа место имаше многу трева. Тогаш поседнаа луѓето на број околу 5000. Исус ги зеде лебовите, заблагодари и им ги подаде на оние што поседнаа. И
Исто така и од рибите, кој колку сакаше. А кога се наситија, им рече на учениците своји: соберете ги останатите парчиња, за да не се загуби ништо. И од петте јачменови лебови собра и наполнија 12 кошници парчиња, што им преостана на оние што јадеа. Луѓето, кога го видоа чудото што го направи Исус, рекоа: ово е навистина пророкот кој требаше да дојде на светот. Но Исус, штом разбра дека сакаат да дојдат и да го фатат, за да го прогласат за цар, се повлече сам во гората. А приквечер учениците негови слегоа до морето. Влегоа во кораб и тргнаа преку морето кон Капернаум. Морето пак се подигаше зашто дуваше силен ветар. И кога беа поминале 25 до 30 стадии, го видоа Исуса како оди по морето и се приближува кон коработ, па се уплашија. Јас сум. Не плашете се. Тие сакаа да го примат во коработ и веднаш коработ пристигна до брегот, каде што одеа. Утредента наутро, народот што стоеше од другата страна на морето, забележа дека таму немаше друг кораб, освен еден во кој влегоа учениците негови, и дека Исус не влезе во коработ со учениците своји, а тие сами заминаа. И други кораби дојдоа од Тиверијада, близу до она место каде што беа јале леп по благословувањето Господово. И кога видоа луѓето дека Исус не беше таму, ниту учениците негови, влегоа сами во кораби и дојдоа во Капернаум да го бараат Исуса. И штом го најдоа отаде морето, му рекоа: Рави, кога дојде овде? А Исус им одговори и рече: вистина, вистина ви велам. Вие не ме барате затоа што видовте чудеса, току затоа што јадевте од лебовите и се наситивте. Работете не за храна што се расипува, току за храна што останува за вечен живот и која ќе ви ја даде Синот човечки, зашто врз него ставил печат Бог Отецот. А тие му рекоа:
Што да правиме за да извршуваме Божји дела? Исус им одговори и рече: Божјото дело е ова, да поверувате во оној кого го испрати тој. А тие му рекоа: Каков знак ќе ни покажеш да видиме и да поверуваме? Што ќе направиш? Татковците наши јадеа мана во пустината, како што е напишано. Лепо небото им даде да јадат. Но Исус им рече: Вистина, вистина ви велам, не ви даде Мојсе и лепо небото, току мојот Отец ви дава вистински лепо небото. Зашто лепот Божји е оној кој слегува од небото и му дава живот на светот. Тогаш тие му рекоа: Господи, давај ни го секога што е леп. А Исус им рече: Јас сум лепот на животот. Кој доаѓа кај мене, нема да огладни, и кој верува во мене, нема никогаш да ожедни. Но ви реков, вие и ме видовте, и пак не верувате. Се што ми дава Отецот, ќе дојде кај мене. А кој доаѓа кај мене, нема да го избркам надвор. Зашто јас слегов од небото, не да ја извршувам мојата волја, туку волјата на Отецот кој ме прати. А волјата на Отецот кој ме прати е оваа: од сите што ми ги дал, да не загубам никого, туку да ги воскреснам во последниот ден. Волјата на оној што ме прати е секој што ќе го види синот и ќе поверува во него, да има вечен живот. А јас ќе го воскреснам во последниот ден. Се разгневија против него јудејците зашто рече: И јас сум лебот што слезе од небото. Изборуваа: Зар не е овој Исус, Јосифовиот син, чиј татко и мајка ги познававме? Како тогаш тој вели: Слегов од небото? Им одговори Исус и рече: Не мрморете меѓу себе. Никој не може да дојде кај мене, ако не го привлече Отецот кој ме прати. И јас ќе го воскреснам во последниот ден. Кај пророците е напишано: И ќе бидат сите од Бога научени. Секој што чул од Отецот и се научил, доаѓа кај мене. Но тоа не значи дека некој го видел Бога, освен оној кој е од Бога. Само тој го видел Отецот. Вистина, вистина ви велам, кој верува во мене, има вечен живот. Јас сум лебот на животот. Татковците ваши јадеа мана во пустината и умреа. А ова е леп што доаѓа од небото, и оној кој јаде од него нема да умре. Јас сум живиот леп што слезе од небото. Кој јаде од овој леп, ќе живее вечно. А лебот што ќе го дадам јас е моето тело, што ќе го предадам за животот на светот. Јудејците пак почнаа да се препираат меѓу себе велејки: Како може овој да ни го даде телото свое да го јадеме? А Исус им рече: Вистина, вистина ви кажувам. Ако не го јадете телото на Синот човечки и не ја пиете крвта негова, не ќе имате живот во себе. Кој го јаде моето тело и ја пие мојата крв, има живот вечен. И јас ќе го воскреснам во последниот ден. Зашто моето тело е вистинска храна и мојата крв вистинска напивка. Кој јаде од моето тело и пие од мојата крв, ќе биде во мене и јас во него. Како што ме прати живиот Отец и јас живеам преку Отецот, така и тој што јаде од мене, ќе живее преку мене. Ова е лебот што слезе од небото, а не како татковците ваши што јадеа мана и изумреа. Кој јаде од овој леб, ќе живее довека.
Ова го кажа Исус во синагогата кога поучуваше во Капернаум. Тогаш мнозина од учениците негови кои слушаа, рекоа: «Тешки се овие зборови. Кој може да ги слуша?» А Исус, знаејќи во себе дека учениците негови се бунат против тоа, им рече: «Зар ова ве соблазнува? А што ако го видите синот човечки како се вознесува горе каде што бил порано? Духот е тој што оживува. Телото ништо не помага. Зборовите што ви ги кажав се дух и живот. Но има меѓу вас и некои што не веруваат». Исус знаеше од почетокот кои се тие што не веруваат и кој е тој што ќе го предаде. И рече: «Затоа ви зборувам дека никој не може да дојде кај мене ако не му биде дадено од мојот Отец». Од тоа време мнозина од неговите ученици се повлекоа и не одеа веќе со него. Тогаш им рече Исус на 12-те: «Да не сакате и вие да си отидете?» А Симон Петар му одговори: «Господи, кај кого ќе отидеме? Ти имаш зборови за вечен живот, и ние поверувавме и познавме дека си Божиот светител, Христос, Син на живиот Бог». Исус им одговори: «Нели ве избрав 12 мина?» Но еден од вас е ѓавол. А зборуваше за Јуда Симонов Искариот, зашто тој како еден од 12-те сакаше да го предаде. Потоа одеше Исус по Галилеја. Не сакаше да оди по Јудеја, зашто јудејците сакаа да го убијат. Се приближуваше пак јудејскиот празник на правење сеници. Тогаш браќата негови му рекоа: «Излези од овде и оди во Јудеја, та и учениците твои да ги видат делата што ги вршиш. Зашто никој не прави нешто тајно кога сака да се прочуе. Ако ти ги вршиш овие работи, тогаш покажи се пред светот». Зашто и браќата негови не веруваа во него. А на тоа Исус им одговори: «Моето време уште не е дојдено, а за вас времето е секогаш погодно. Светов вас не може да ве мрази, а мене ме мрази, зашто јас сведочам за него дека делата му се лоши. Вие отидете на овој празник. Јас нема да излезам на празникот, зашто времето моје се уште не се исполнило». Откако го рече тоа, остана во Галилеја. Но што му отидоа браќата негови и тој отиде на празникот, но не јавно, туку скришум. А јудејците го бараа на празникот и велеа: «Каде е оној?» И многу расправи имаше меѓу народот за него. Едни зборуваа: «Добар е», а други велеа: «Не, туку го заблудува народот». Но никој не зборуваше за него отворено поради страф од јудејците. А на средината од празникот влезе Исус во храмот и поучуваше. И се чудеа јудејците велејки: «Како ги познава овој книгите кога не учел?» Тогаш им одговори Исус и рече: «Учењето мое не е мое, туку на оној што ме прати. И ако некој сака да ја врши волјата негова, ќе разбере дали е ова учење од Бога, или ја самиот од себе зборувам. Кој говори самиот од себе, тој си бара своја слава, а кој ја бара славата на оној што го пратил, тој е вистинит и во него нема неправда. Зар не ви го даде Мојсеј законот? Но никој од вас не го исполнува законот. Зошто сакате да ме убиете?» Народот одговори и рече: «Зол дух ли те фатил? Кој сака да те убие?» Одговори Исус и им рече: «Едно дело извршив и сите се чудите. Мојсеј ви го даде обрезанието, не затоа што тоа е од Мојсеј, туку од татковците. И вие во саботен ден обрезувате човек. Ако човек се обрезува во сабота, за да не се наруши законот Мојсеев, на мене ли се гневите што цел човек направи здрав во сабота? Не судете според надворешноста,
туку судете со праведен суд. Тогаш некој од Ерусалим рекоа, нели е овој што го бараат да го убијат? Ете, јавно говори и ништо не му велат. Да не се уверили и властите дека е тој на вистина Христос. Но овој го знаеме од каде е. А кога ќе дојде Христос, никој не ќе знае од каде е. Тогаш Исус, поучувајќи во храмот, извика гласно и рече: И мене ме познавате и знаете од каде сум. Но сам од себе не дојдов, туку тој што ме прати е вистинитиот. Него вие не го познавате. Јас пак го знам, зашто сум од него и тој ме прати. Тогаш сакаа да го фатат, но никој не кладе рака на него. Бидејќи уште не беше дошол часот негов. И мнозина од народот поверуваа во него и велеа: Кога ќе дојде Христос, зар ќе направи поголеми чудеса отколку што направи овој? Обид да се уапси Исус. Чуја фарисеите дека народот така зборува за него, па тие и првосвештениците испратија слуги да го фатат. Тогаш Исус им рече: Уште малку време сум со вас, а потоа ќе се вратам кај оној кој ме прати. Ќе ме барате и нема да ме најдете. И каде што ќе бидам јас, вие не ќе можете да дојдете. А јудејците си рекоа меѓу себе: Каде ќе оди овој, та да не можеме да го најдеме? Да не сака да оди во диаспората меѓу елините, па и елините да ги поучува? Што значат овие зборови? Ќе ме барате и не ќе ме најдете. И каде што ќе бидам јас, вие не ќе можете да дојдете. А во последниот голем ден од празникот, застана Исус и извика со висок глас, велејќи: Кој е жеден, нека дојде кај мене да пие. Кој верува во мене од неговата утроба, како што е речено во писмото, ќе потечат реки од жива вода. А ова го рече за духот, кого што ќе го примат оние кои веруваат во него, зашто Светиот Дух уште не беше дојден, бидејќи Исус уште не беше прославен. А мнозина од народот, кога ги чуја овие зборови, рекоа: Навистина, ово е пророк. Други велеа: Ово е Христос. А некој рекоа: Зар од Галилеја ќе дојде Христос? Не е ли речено во писмото дека Христос ќе дојде од семето Давидово и од градчето Витлеем, од каде што беше Давид? И така настана меѓу народот раздор за него. А некој од нив сакаа да го фатат, но никој не стави рака врз него. Дојдоа пак слугите кај првосвештениците и фарисеите и овие им рекоа: Зошто не го доведовте? А слугите одговорија: Никогаш човек не говорел така како овој човек. Тогаш им одговорија фарисеите: Да не се прелагавте и вие? Поверувал ли некој од властите и фарисеите во него? Но овој народ, што не го знае законот, е проклет. Никодим пак, кој беше отишол кај него ноќе, а беше еден од нив, им рече: Осудува ли нашиот закон човек, додека најнапред не го сослушаат и не дознаат што прави? А тие му одговорија и рекоа: Да не си и ти од Галилеја? Испитај и ќе видиш дека пророк од Галилеја не се јавува. И секој си отиде во својот дом. А Исус отиде на Масленовата гора. Утредента пак дојде во храмот и сиот народ доаѓаше кај него.
а тој седна и ги поучуваше. Тогаш книжниците и фарисеите доведоа кај него жена фатена во прељубодејство. А Мојсей во законот ни заповеда: такви со камења да ги убиваме. Типак, што велиш? Тоа го рекоа за да го искушаат и да го обвинат. А Исус се наведна долу и почна со прст да пишува во земјата, не гледајќи ги. Кога продолжија да го прашуваат, тој се исправи и им рече: кој од вас е без грев, прв нека фрли камен на неа. Ипак се наведна долу и пишуваше по земјата. А тие, што го чуја тоа, бидејќи совеста ги гризеше, се разотидоа еден по еден, почнувајќи од најстарите па до последните. Останаа само Исус и жената која стоеше насреде. А кога се исправи и не виде никого освен жената, Исус и рече: жено, каде се оние што те обвинуваа? Никој ли не те осуди? А таа рече: никој, Господи. Тогаш Исус и рече: ни јас не те осудувам. Оди си и немој повеќе да грешиш. И пак им рече Исус, велејќи: јас сум светлината на светот. Кој врви по мене, нема да оди во темнина, а ќе има светлината во животот. Тогаш му рекоа фарисеите: ти сведочиш сам за себе. Твоето сведоштво не е вистинито. Исус им одговори и рече: макар што сведочам сам за себе, моето сведоштво е вистинито, зашто знам од каде сум дошол и каде одам. А вие не знаете од каде сум дошол и каде одам. Вие судите по телото. Јас не судам никому. И ако судам јас, мојот суд е вистинит, зашто не сум сам, туку јас и Отецот кој ме прати. А и во законот ваш е напишано дека сведоштвото од двајца сведоци се смета за веродостојно. Јас сведочам за себе, и Отецот кој ме прати сведочи за мене. Тогаш му рекоа: каде е твојот Отец? Исус одговори: вие не ме знаете ни мене, ни мојот Отец. Ако ме знаевте мене, ќе го знаевте и мојот Отец. Овие зборови ги кажа Исус кај ризницата, кога поучуваше во храмот, и никој не го фати, зашто уште не беше дошол часот негов. Пак им рече Исус: јас си одам, а вие ќе ме барате и во својот грев ќе умрете. Каде што ќе одам јас, вие не можете да дојдете. Тогаш јудејците рекоа: да не сака да се самоубие и затоа вели: каде што ќе одам јас, вие не можете да дојдете. И им рече: вие сте од долу, а јас сум од горе. Вие сте од овој свет, јас пак не сум од овој свет. Затоа ви реков дека ќе умрете во своите гревови. И на вистина, ако не поверувате дека јас сум тој, ќе умрете во гревовите своји. Тогаш му рекоа: кој си ти?
Исус им одговори. А што ви кажувам од почетокот? Многу имам за вас да зборувам и да судам, но оној што ме прати е вистинит, и она што сум чула од него, тоа и му го кажувам на светот. Но не разбраа дека им говореше за Отецот, а Исус им рече: кога ќе го издигнете Синот човечки, тогаш ќе сватите дека сум јас, и дека ништо не правам само од себе, туку како што ме научи мојот Отец, така и зборувам. Оној што ме прати е со мене. Отецот не ме остави сам, зашто секогаш го вршам она што му е угодно. Кога тој го зборуваше ова, мнозина поверуваа во него. Кој е навистина слободен? Тогаш Исус им говореше на јудејците што беа поверувале во него: ако вие останете во моето слово, навистина ќе бидете мои ученици, и ќе ја запознаете вистината, и вистината ќе ве ослободи. Му одговорија и рекоа: ние сме семе Авраамово и никогаш никому не сме робувале. А како ти велиш, ќе бидете слободни? Исус им одговори: вистина, вистина ви велам. Секој што прави грев, роб му е на гревот. А робот не останува вечно дома. Синот останува вечно. И ако Синот ве ослободи, навистина ќе бидете слободни. Знам дека сте семе Авраамово, но сакате да ме убиете, зашто словото мое не може да се смести во вас. Јас го кажувам она што сум го видел кај мојот Отец, а вие го правите она што сте го виделе кај вашиот татко. Му одговорија и рекоа: наш татко е Авраам. Исус им рече: ако бевте чеда Авраамови, вие ќе ги вршевте делата Авраамови. А сега сакате да ме убиете мене, човекот кој ви ја кажа вистината што ја чува од Бога. Авраам така не правеше. Вие ги вршите делата на својот татко. А тие му рекоа: ние не сме родени од блудство. Еден отец имаме, Бог. Но Исус им рече: ако Бог беше ваш отец, тогаш ќе ме сакавте мене, бидејќи јас сум излегол и доаѓам од Бога. Зашто не дојдов сам од себе, туку тој ме прати? Зошто не ги разбирате моите зборови? Затоа што не можете да ги слушате поуките мои. Вашиот татко е ѓаволот, и вие сакате да ги исполнувате желбите на својот татко. Тој е човекоубиец од почетокот, и не стои во вистината, зашто во него нема вистина. Кога зборува лага, говори од себе, зашто е лажго и татко на лагата. А бидејќи јас вистината ви ја кажувам, не ми верувате. Кој од вас може да ме обвини за неправда? Ако ипак вистина зборувам, тогаш зошто не ми верувате? Кој е од Бога, тој ги слуша Божиите зборови. А вие не ги слушате, зашто не сте од Бога. Тогаш јудејците му одговорија и рекоа: не зборуваме ли право дека си ти самарјанин и дека зол дух има во тебе? Исус им одговори: во мене нема зол дух, туку го почитувам својот Отец, а вие ме бесчестите. Но јас не барам своја слава. Има друг што ја бара и што ќе суди. Вистина, вистина ви велам, кој ќе ги запази зборовите мои, нема да види смрт довека. Тогаш јудејците му рекоа: сега разбравме дека во тебе има нечист дух. Авраам умре и пророците, а ти велиш кој ќе ги запази зборовите мои? Смрт нема да види довека. Да не се ти поголем од нашиот татко Авраам, кој умре, и пророците умреа? А за кого се сметаш себе си? Исус одговори: ако се славам сам, тогаш славата моја е ништо. Оној кој ме прославува е мојот Отец, за кого вие велите дека е ваш Бог. Но не го познавате, а јас пак го знам. И ако кажам дека не го познавам, ќе бидам лажго како вие. Но јас го знам и го пазам словото негово. Авраам, таткото ваш, би се зарадувал да го види мојот ден. И го виде, и се зарадува. Тогаш јудејците му рекоа: уште немаш ни 50 години, а си го видел Авраам.
Isus mi reče. Vistina, vistina vi velam. Jas postojam ušte pred da se rodi Avram. Тогаш зедоа камења за да го промат на Авраам. Исус се сокри и излезе од храмот. Кога одеше, виде еден човек са лепо драѓање. Учениците негови го праша и рекоа: Рави, кој изгрешил? Тој или родителите негови, та се родил слеп? Исус им одговори: Ни тој, ниту родителите негови изгрешиле, туку за да се јават делата Божји врз него. Јас треба да ги вршам делата на оној што ме прати, додека е уште ден. Зашто настапува ноќ, кога не ќе може никој да работи? Додека сум во светот, јас сум светлина на светот. Штом го рече тоа, плукна на земја, направи кал со плунката и ги намачка со неа очите на слепиот. И му рече: Отиди и изми се во бањата Силоам, што значи испратен. Тој отиде, се изми и дојде гледајќи. А соседите и оние што порано го беа гледале како слеп, рекоа: Зар не е овој што седеше и питаше? Едни велеа: Тоа е, а други: Личи на него. Тој пак зборуваше: Јас сум. Тогаш го прашаа: Како ти се отворија очите? Тој одговори и рече: Еден човек, кој се вика Исус, направи кал, ми ги намачка очите и ми рече: Отиди во бањата Силоам и изми се. Отидов, се измив и прогледав. Пак го прашаа: Каде е тој? Тој рече: Не знам. Тогаш го одведоа кај фарисеите човекот кој порано беше слеп. А беше сабота кога направи Исус кал и му ги отвори очите.
го прашаат исто така и фаризеите. Како прогледа? Тој им одговори. Ми кладе кал на очите, се измив и сега гледам. Тогаш некој од фаризеите рекоа. Не е од Бога овој човек што мне ја уважува саботата. Други рекоа. Како може грешен човек да прави такви чудеса? И настана расправија меѓу нив. Пак му рекоа на слепиот. Ти што велиш за оној што ти ги отвори очите? А тој рече. Пророк е. Но јудејците не поверуваа за него дека бил слеп и прогледал додека не ги повикаа родителите на оној што прогледа. И ги прашаа. Дали е овој вашиот син за кого велите дека се родил слеп? Родителите негови одговорија и им рекоа. Знаеме дека е овој наш син и дека се роди слеп. Но како сега гледа, не знаеме. Или кој му ги отвори очите, не знаеме. Тој е голем, прашајте го него. Нека ви каже сам за себе. Ова го рекоа неговите родители, бидејќи се плашеа од јудејците. Зашто јудејците се беа согласиле да биде исклучен од синагогата секој што ќе го признае за Христос. Затоа и родителите негови рекоа. Тој е возрасен, не го прашајте го. Тогаш повторно го повикаа човекот што беше порано слеп и му рекоа. Прослави го Бога. Ние знаеме дека оној човек е грешен. А тој одговори и рече. Дали е грешен, не знам. Но знам дека бев слеп, а сега гледам. Пак му рекоа. Што ти направи? Како ти ги отвори очите? Тој им одговори. Јас веќе ви реков и не чувте. Зошто сакате пак да чуете? Да не сакате, може би, и вие да му станете ученици. А тие го укорија и му рекоа. Ти си негов ученик, а ние сме Мојсееви ученици. Ние знаеме дека со Мојсеј говорел Бог, а овој не знаеме од каде е. Одговори човекот и им рече. Тоа е и за чудење што вие не знаете од каде е, а мене сепак ми ги отвори очите. Знаеме дека Бог не слуша грешници, но оној што го почитува Бога и ја исполнува неговата волја, него го слуша. Откако е веков, не се чуло некој да отворил очи на слепороден. Иако тој не беше од Бога, не ќе можеше да направи ништо. Одговорија и му рекоа. Си од си во гревови роден, па зар ти нас ќе не учиш? И го избркаа надвор. Исус чуде како истерале, па го најде и му рече. Веруваш ли ти во Синот Божји? Тој одговори и рече. А кој е Господи, па да поверувам во Него? Исус му рече. Си го видел, токму оно е кој зборува со тебе. А тој рече. Верувам, Господи. И му се поклони. И рече Исус. За суд дојдов јас во овој свет, за да прогледаат слепите, а оние што гледаат, да станат слепи. Го чуја тоа некој од фарисеите што беа со него и му рекоа. Зари ние сме слепи? Исус им рече. Да бевте слепи, греф немаше да имате. А сега велите дека гледате, затоа и гревот ви останува. Вистина, вистина ви велам. Кој не влегува низ вратата во овчото трло, а прескокнува од друга страна, крадеце и разбойник. А кој влегува низ вратата, пастир е на овците. Нему вратарот му отвора, и овците го слушаат гласот негов. Тој ги вика своите овци по име и ги изведува. И кога ќе ги изведе овците своји, оди пред нив, овците одат по него, бидејќи го познаваат гласот негов. А потуќ човек не одат,
току бегаат од него, зашто гласот на туѓиот не го познаваат. Оваа парабола им ја каже Исус, но тие не разбраа што сакаше да им каже со неа. Вистина, вистина ви велам. Јас сум вратата за овците. Сите, колку што дојдоа пред мене, крадци се и разбойници. Но овците не ги послушаа. Јас сум вратата. Кој ќе влезе преку мене, ќе се спаси и ќе влезе и ќе излезе и пасиште ќе најде. Крадецот доаѓа само да украде, да убие и да погуби. Јас дојдов за да имаат живот и да го имаат во изобилие. Јас сум добриот пастир. Добриот пастир си ја полага својата душа за овците. А наемникот, кој не е пастир и не е собственик на овците, ако види дека доаѓа волк, ги остава овците и бега, и волкот ги разграбува и ги распрснува овците. Наемникот бега зашто е наемник и не се грижи за овците. Јас сум добриот пастир и ги знам моите, и моите ме знаат мене. Како мене што ме познава Отецот, така и јас го познавам Отецот. И душата своја ја полагам за овците своји. И други овци имам, што не се од ова трло, и нив треба да ги приберам. И ќе го чујат гласот мој, и ќе биде едно стадо и еден пастир. Затоа ме љуби Отецот, зашто ја животот свој си го полагам за да го примам пак. Никој не ми го одзема, туку јас сам од себе го давам. Имам власт да го дадам, и власт имам пак да си го земам. Оваа заповед ја примив од својот Отец. И пак настана расправија меѓу јудејците заради овие зборови. Мнозина од ни велеа: зол дух има и не е при себе. Зошто го слушате? Други велеа: ова не се зборови на луд човек. Може ли луд човек на слеп да му отвори очи? А беше тогаш во Ерусалим празникот обновување на храмот и беше зима. Одеше Исус во храмот по тремот Соломонов, а јудејците го обколија и му рекоа: до кога ќе ги мачиш нашите души? Ако си ти Христос, кажи ни отворено. Исус им одговори: ви реков и не верувате. Делата што ги вршам јас во името на мојот Отец, тие сведочат за мене. Но вие не верувате, бидејќи не сте од моите овци, како што ви реков. Моите овци го слушаат мојот глас и јас ги познавам, и тие одат по мене. И јас ќе им дадам вечен живот, и никогаш нема да загинат, и никој не ќе ги истргне од раката моја. Мојот Отец, што ми ги даде, е поголем од сите, и никој не може да ги грабне од раката на мојот Отец. Јас и Отецот сме едно. А јудејците пак зедоа камења да го убијат. Исус му говори: многу добри дела ви јавив од мојот Отец. За кое од тие дела фрлате камења на мене? Му одговорија јудејците, велејќи: за добро дело камења не фрламе на тебе, туку за хулење, зашто ти, иако си човек, се правиш Бог. Исус им одговори: не е ли напишано во вашиот закон, јас реков, богови сте? Ако тој ги нарече богови оние кон кои беше упатено Словото Божјо, а писмото не може да се урне, а на оној ли кого го освети Отецот и го прати во светот, вие велите, хулиш на Бога? Дека реков, јас сум син Божји. Ако не ги вршам делата на мојот Отец, не верувајте ми. А ако пак ги вршам, макар што мене не ми верувате, на делата мои поверувајте, за да разберете и поверувате дека Отецот е во мене и јас сум во него. That the Father is in me and that I am in the Father. Blasphemy! Blasphemy!
сакаа пак да го фатат, но тој им се истргна од рацете нивни. И пак отиде отаде Јордан на она место каде што Јован крштеваше и остана таму. Мнозина дојдоа кај него и говореа. Јован не направи ни едно чудо, но се што рече Јован за него беше вистина. И мнозина таму поверуваа во него. Беше пак болен некој си Лазар од Витанија, од селото на Марија и незината сестра Марта. А Марија, чиј брат Лазар се разболе, беше онаа која го помаза Господа со миро и ги избриша нозете негови со својата коса. Тогаш сестрите нарачаа по него велејки: Господи, ете, оној што го милуваш, болене. Штом чу Исус, рече: Таа болест не е за умирање, туку за слава Божја, за да се прослави Синот Божји преку неја. А Исус ги сакаше Марта, незината сестра, и Лазар. А кога чу дека е болен, тогаш остана уште два дни во местото каде што се наоѓаше. Потоа им рече на учениците: Да отидеме пак во Јудеја. Учениците му рекоа: Рави, сега сакаа да те убијат со камења, и пак ли таму ќе одиш? Исус одговори: Нели има 12 часови во денот? Кој оди дење, не се сопнува, зашто ја гледа светлината на овој свет. А кој оди ноќе, се сопнува зашто нема светлина во него. Ова им го кажа, а потоа им рече: Лазар, пријателот наш, заспал, но ќе отидам да го разбудам. Тогаш учениците негови рекоа: Господи, ако заспал, ќе стане. Исус го рече тоа за смртта негова, а тие мислеа дека говори за заспивање со сон. Тогаш Исус рече отворено: Лазар умре, но се радувам заради вас што не бев таму, та да поверувате, туку да отидеме кај него. Тогаш Тома, наречен Близнак, им рече на учениците: Да отидеме и ние да умреме со него. Кога дојде Исус, откри дека тој веќе 4 дена е во гроб. А Витанија беше близу до Ерусалим, околу 15 стадии. И мнозина јудејци беа дошле кај Марта и Марија да ги утешат за нивниот брат. Кога чу Марта дека доаѓа Исус, излезе пред него. А Марија седеше дома. Тогаш Марта му рече на Исус: Господи, ако беше ти овде, брат ми немаше да умре. Но и сега знам што и да посакаш од Бога, Бог ќе ти даде. Исус и рече: Твојот брат ќе воскресне. Марта му рече: Знам дека ќе воскресне при воскресението, во последниот ден. А Исус и рече: Јас сум воскресението и животот. Кој верува во мене и да умре, ќе живее. И секој што живее и верува во мене, нема да умре довека. Го веруваш ли тоа? Таа му одговори: Да, Господи, јас поверував дека си ти Христос, Синот Божји, што треба да дојде во светот. Штом го рече тоа, отиде и ја повика сестра си Марија тајно, велејки: Учителот е овде и те вика. Таа кога чу, стана бргу и отиде кај него. Зашто Исус уште не беше дошол во селото, а стоеше каде што го беше дочекала Марта. Јудејците што беа со неа дома и ја утешуваа, кога видоа дека Марија стана бргу и излезе, отидоа и тие по неа, мислејќи дека ќе оди на гробот да плаче.
А Марија, што он пристигна таму каде што беше Исус и кога го виде, падна пред нозете негови и рече: Господи, да беше ти овде, немаше да умре брат ми. Исус пак, кога ја виде како плаче и јудејците што беа дошле со неа како плачат, се наташи и се потресе, па рече: Каде сте го положиле? Му рекоа: Господи, дојди и види. Тогаш јудејците рекоа: Гледај колку го сакал. Некој од нив пак велеа: Не можеше ли овој што ги отвори очите на слепиот да направи и овој да не умре? А Исус пак се нажали во себе и дојде до гробот. Тоа беше пештера и камен навален на неа. Рече Исус: Кренете го каменот. Марта, сестрата на умрениот, му рече: Господи, мириса веќе. Има 4 дена откако е умрен. Исус и рече: Нели ти реков дека ако веруваш, ќе ја видиш славата Божја? Тогаш го дигнаа каменот каде што лежеше умрениот. А Исус ги подигна очите угоре и рече: Оче, ти благодарам што ме услиши. Ја знаев дека ти секогаш ме услишуваш. Но ова го реков заради народов што стои наоколу, за да поверуваат дека ти си ме пратил. Кога го рече ова, извика со висок глас: Лазаре, излези надвор. Излезе умрениот, завиткан во платно по рацете и нозете, а лицето забрадено со крпа. Им рече Исус: Одвиткајте го и оставете го да оди. Тогаш мнозина од јудејците што беа дошле со Марија и видоа што направи Исус, поверуваа во него. Некои од нив отидоа кај фарисеите и им рекоа што направи Исус. Тогаш првосвештениците и фарисеите се собраа на совет и рекоа: Што да правиме? Овој човек прави многу чуда. Ако го оставиме така, сите ќе поверуваат во него и ќе дојдат римјаните, па ќе ни одземат и земјата и народот. А еден пак од нив, Кајафа, кој таа година беше првосвештеник, им рече: Вие ништо не знаете, ниту помислувате дека е поарно за нас да умре еден човек за народот, отколку сиот народ да пропадне. А ова не го рече тој само од себе, туку бидејќи беше првосвештеник таа година, прорече дека Исус ќе умре за народот. И не само за народот,
туку и за да ги собере заедно растурените Божји чеда. Од тој ден се согласија да го убијат. Заради тоа Исус веќе не одеше јавно меѓу јудејците, а оттаму отиде во крај близу една пустина во градот наречен Ефрем и таму се задржа со учениците своји. А се наближуваше јудејскиот празник Пасха и мнозина од тој крај отидоа во Ерусалим пред Пасхата за да се очистат. Тогаш го бараа Исуса и стоики во храмот си разговараа меѓу себе. Што мислите? Нема ли да дојде на празникот? А првосвештениците и фарисеите беа веќе издале заповед. Ако некој дознае каде е, да јави за да го фатат. На 6 дни пред Пасха дојде Исус во Витанија, каде што беше умрениот Лазар кого го воскресна од мртвите. Таму му приготвија вечера и Марта послужуваше. А Лазар беше еден од оние што седеа на трапезата. А Марија зеде литар чисто скапоцено миро ги помаза нозете Исусови и ги избриша со косата своја нозете негови. А куќата се исполни со мирис од мирото. Еден од учениците негови, Јуда Симонов Искариот, кој подоцна го предаде, рече: «Зошто не се продаде ова миро за 300 денари?» И тоа да се раздадеше на сиромаси. Ова тој го рече не дека се грижеше за сиромасите, туку зашто беше крадец. Тој го чуваше ковчежето и крадеше од она што пуштаа во него. А Исус рече: «Оставете ја. Таа го запази тоа за денот на мојот погреб. Зашто сиромасите ги имате секогаш покрај себе, а мене ме немате секогаш». Мнозина од јудејците разбраа дека Исус е таму, па дојдоа не само заради Исус, туку да го видат и Лазар, кого тој го воскресна од мртвите. А првосвештениците се договорија да го убијат и Лазар, зашто мнозина од јудејците се издвојуваа поради него и веруваа во Исус. На другиот ден, мноштво народ кој беше дошол на празникот, кога чуја дека Исус доаѓа во Ерусалим, зедоа палмови гранчиња и излегоа да го пречекаат. И викаа велејќи: «Осана! Благословен е кој доаѓа во името Господово, царот Израилев!» А Исус, откако најде едно младо магаре, седна на него, како што е напишано: «Не плаши се, ќерко Сионова! Еве царот твој иде, седејќи на младо магаре!» Но ова учениците негови не го разбраа. А кога се прослави Исус, тогаш се сетија дека тоа беше напишано за него и дека тие учествуваа во тоа. Народот што беше со него, кога тој го извика Лазар од гробот и го воскресна од мртвите, сведочеше. Затоа и го пречека народот, зашто беше чул дека тоа чудо го направи тој. А фарисеите си велеа меѓу себе: «Гледате ли дека ништо не помага? Ете, светот тргна по него».
Меѓу дојдените за празникот на поклонение имаше и некој елини. Тие пристапија кон Филип, кој беше од Вицаида Галилејска, и го молеа велејки: «Господине, сакаме да го видиме Исус». Дојде Филип и му кажа на Андреј, а Андреј и Филип му кажа на Исус. Исус пак им одговори велејки: «Дојде часот да се прослави Синот човечки. Вистина, вистина ви велам, ако зрното пченично што паднало на земја не умре, останува само. А ако умре, ќе донесе голем плод. Кој го сака животот свој, ќе го загуби. А кој го мрази животот свој на овој свет, ќе го запази за вечен живот. Кој ми служи мене, нека врви по мене, и каде што сум јас, таму ќе биде и мојот слуга. И кој ми служи мене, него ќе го уважува и мојот Отец. Душата сега ми се нажали. И што да кажам? Оче, избави ме од овој час. Но заради тоа и дојдов за овој час. Оче, прослави го името свое. Тогаш дојде глас од небото. И го прославив, и пак ќе го прославам. А народот што стоеше, кога го чутоа, велеше: «Загрми!» Други пак рекоа: «Ангел му проговори». Исус одговори и рече: «Овој глас не беше заради мене, туку заради вас. Сега е судот на овој свет. Сега кнезот на овој свет ќе биде исфрлен надвор. И кога јас ќе бидам издигнат од земјата, сите ќе ги привлечам кон себе». А ова го зборуваше за да покаже со каква смрт ќе умре. Народот му одговори: «Сме слушале од законот дека Христос вечно ќе остане. А како ти велиш дека Синот човечки треба да биде издигнат? Кој е тој Син човечки?» Тогаш Христос им рече: «Уште малку време светлината е со вас. Одете додека има светлина, за да не ве опфати темнина. А кој оди по темнина, не знае каде оди. Додека ја имате светлината, верувајте во светлината, за да бидете синови на светлината». Штом го рече тоа, Исус и замина и се сокри од нив. Иако толку чудесни знаци беше направил пред нив, тие пак не веруваа во него. За да се исполни словото од пророкот Исаија, кој рече: «Господи, кој поверува во она што чул од нас? И раката Господова кому се откри?» Тие затоа не можеа да поверуваат, зашто Исаија уште вели: «Ги ослепи очите нивни, ги скамени срцата нивни, за да не гледаат со очите и со срцето, да не разбираат, и да не се обратат, за да ги излекувам». Ова го рекол Исаија, кога ја беше видел славата негова и изборувал за него. Но и од началниците мнози не поверуваа. Само заради фарисеите не признаваа, за да не бидат исклучени од синагогата, зашто им беше помила човечката слава отколку славата Божја. А Исус
подигна глас и рече: Кој верува во мене, не верува во мене, туку во оној кој ме пратил. Кој ме гледа мене, го гледа оној кој ме пратил. Јас, светлина, дојдов во светот, така што никој кој верува во мене да не остане во темнина. И ако некој ги чуе зборовите мои и не поверува, јас нема да го судам, зашто не дојдов да му судам на светот, туку светот да го спасам. Кој се откажува од мене и не ги прима зборовите мои, има кој да го суди. Словото што го кажав, тоа ќе го осуди во последниот ден. Зашто јас сам од себе не зборувам, но Отецот кој ме прати, тој ми даде заповед што да кажам и што да зборувам. И знам дека заповедта негова е живот вечен, а она што го зборувам јас, го зборувам така, како што ми рече Отецот. А пред празникот Пасха, знајќи Исус дека му дојде часот за да премине од овој свет кај Отецот, и бидејќи ги засака своите во светот, до крај ги засака. И на вечерата, кога ѓаволот го беше потикнал срцето на Јуда Симонов Искариот за да го предаде, Исус, знаејќи дека Отецот се му предал во рацете и дека од Бога излегол и дека кај Бога се враќа, стана од вечерата, ја соблече својата горна облека, зеде крпа и се препаша. Потоа истори вода во сад за мијење и почна да им ги мие нозете на учениците и да ги брише со крпата со која беше препашан. Дојде и кај Симон Петар, а тој му рече: Господи, ти ли ќе ми ги миеш нозете? Исус одговори и му рече: Јас што правам сега, ти не знаеш, но подоцна ќе разбереш. Петар му рече: Никогаш ти нема да ме ги миеш нозете. Исус му одговори: Ако не те измијам, нема да имаш дел со мене. Симон Петар му рече: Господи, тогаш не само нозете мој, туку и рацете и главата. Исус му одговори: На измијениот треба само нозете да му се измијат, зашто целиот е чист. А вие сте чисти. Но не сите. Бидејќи тој знаеше кој ќе го предаде, па затоа и рече: Не сте сите чисти. А кога им ги изми нозете, ја облече облеката и седна пак на трапезата, па им рече: Знаете ли што ви направив? Вие ме нарекувате учител и Господ, и право велите, бидејќи јас сум тоа. Ако пак јас, Господ и учител, ви ги измив нозете,
тогаш и вие сте должни еден на друг да си ги миете нозете. Затоа ви дадов пример да правите и вие така, како што ви направив јас. Вистина, вистина ви велам, нема слуга поголем од својот господар, ниту пратеник поголем од оној што го пратил. Кога го знаете ова, блажени сте ако го извршувате. Не го кажувам ова за сите вас, зашто јас ги знам оние што ги избрав. Но нека се исполни писмото. Тој што јадеше леп со мене, ја подигна петата своја против мене. Од сега ви кажувам, уште пред да се изврши, такога ќе се изврши да поверувате дека сум јас. Вистина, вистина ви велам, кој го прими оној што го праќам јас, мене ме прима. А кој ме прима мене, го прима оној што ме прати. Штом го рече ова, Исус, потресен во духот, посведочи и рече: Вистина, вистина ви зборувам дека еден од вас ќе ме предаде. Тогаш учениците почнаа да се погледнуваат еден со друг, не разбирајќи за кого зборува. А еден од учениците, кого Исус посебно го сакаше, беше се навалил на градите Исусови. Нему му даде знак Симон Петар да праша кој ли ќе е тој за кого што говори. Тој пак се навали на градите Исусови и му рече: Кој е Господи? Исус одговори: Оно е на кого јас ке му натопам залак и ќе му го подадам. И кога натопи залак, му го подаде на Јуда Симонов Искариот. И тогаш, по залакот, сатаната влезе во него. А Исус му рече: Што ке правиш, прави побргу. А никој од оние што седеа на трапезата не разбра зошто му го рече тоа. Но, бидејќи Јуда го чуваше ковчежето, некој помислија дека Исус му рече: Купи што ни треба за празникот, или да раздаде нешто на сиромасите. А тој, што му го зеде залакот, веднаш излезе. А беше ноќ. Кога тој излезе, Исус рече: Сега се прослави Синот човечки и Бог се прослави во него. Ако Бог се прослави во него, и него Бог ќе го прослави во себе и наскоро ќе го прослави. Чеда, уште малку сум со вас. Ќе ме барате, и како што им реков на јудејците, дека каде што одам јас, вие не можете да дојдете, и вам би велам сега. Нова заповед ви давам, да се сакате еден со друг, како јас што ве засакав, така и вие да се сакате еден со друг. По тоа ќе ве познаат сите дека сте мои ученици, ако имате љубов меѓу себе. Симон Петар му рече: Господи, каде одиш? Исус му одговори: Каде што јас одам, ти не можеш сега да дојдеш по мене, но подоцна ќе дојдеш по мене. Петар му рече: Господи,
Зошто не можам да дојдам со тебе сега? Животот свој ќе го положам за тебе. Исус му одговори. Животот ли ќе го положиш за мене? Вистина, вистина ти велам. Нема петел да запее додека ти трипати не се одречеш од мене. Да не се плаши срцето ваше. Верувајте во Бога и во мене верувајте. Во домот на мојот отец има многу места за живеење. А да немаше, зарем јас ќе ви кажев, одам да ви приготвам место. Кога ќе отидам и ќе ви приготвам место, пак ќе дојдам и ќе ве земам вас кај себе, за да бидете и вие каде што сум јас. А каде одам јас, го знаете патот. Тома му рече, Господи, не знаеме каде одиш. И како можеме патот да го знаеме? Исус му рече, Јас сум патот, вистината и животот. Никој не доаѓа кај Отецот, освен преку мене. Ако ме бевте познавале, ќе го познававте и мојот Отец. А од сега го познавате и сте го виделе. Филип му рече, Господи, покажи ни го Отецот и доста ни е. Му одговори Исус. Толку време сум со вас, и зар не си ме познал, Филипе? Кој ме видел мене, го видел Отецот. Па како ти велиш, покажи ни го Отецот? Не веруваш ли дека јас сум во Отецот, и дека Отецот е во мене? Зборовите што ви ги кажувам, од себе не ги зборувам, туку од Отецот, кој е секогаш во мене, тој ги врши делата. Верувајте ми дека јас сум во Отецот, и Отецот е во мене. Ако ли пак не, тогаш верувајте во мене заради делата. Вистина, вистина ви велам, кој верува во мене, делата што ги вршам јас и тој ќе ги врши, и поголеми од нив ќе врши, зашто јас си одам кај својот Отец. И што и да посакате од Отецот во моје име, ќе ви го исполнам, за да се прослави Отецот во Синот. Ако посакате нешто во моје име, јас ќе го направам. Ако ме љубите, пазете ги моите заповеди. Јас ќе го помолам Отецот, и тој ќе ви даде друг утешител за да биде со вас довека. Духот на вистината, кого светот не може да го прими, зашто не го виде, ниту го познава, а вие го познавате, зашто во вас е и во вас ќе биде. Нема да ве оставам сираци. Ќе дојдам кај вас. Уште малку, и светот веќе нема да ме гледа. А вие ќе ме гледате, зашто јас живеам, и вие ќе живеете. Во оној ден, вие ќе разберете дека јас сум во мојот Отец, и вие сте во мене, и јас сум во вас. Кој ги има заповедите мои и ги пази, тој е оној што ме љуби. А кој ме љуби мене, возлюбен ќе биде од мојот Отец, и јас ќе го засакам, и ќе му се јавам сам. Му рече Јуда, не Искариот. Господи, зошто сакаш нам да ни се јавиш, а не на светот? Исус одговори и му рече, Ако некој ме љуби, ќе го пази словото мое, и мојот Отец ќе го возлюби и ќе дојдеме кај него, и живеалиште во него ќе направиме. Кој не ме љуби, не го запазува словото мое, а словото што го слушате не е мое, туку на мојот Отец кој ме испрати. Ова ви го реков, бидејќи сум со вас, а утешителот пак Духот Свети, кого што Отецот ќе го испрати во мое име, тој ќе ве научи на се и ќе ви напомни за се што сум ви зборувал. Мир ви оставам, мирот свој ви го давам. Јас ви го давам, но не како што го дава светот. Да не се плаши срцето ваше, ниту да страхува. Чувте дека јас ви реков, заминувам од вас и пак ќе дојдам кај вас. Но ако ме љубевте мене, ке се зарадувавте што реков. Одам кај мојот Отец, зашто мојот Отец е поголем од мене. И сега ви кажав, уште пред да се изврши, такога ќе се изврши да поверувате. Нема веќе многу да зборувам со вас, зашто иде Кнезот на овој свет. Тој нема власт над мене. Но за да разбере светот дека го љубам Отецот, и како што ми заповеда Отецот, така правам.
станете да се одиме од овде. Јас сум вистинската лоза. Мојот отец е лозарот. Секоја прачка во мене, што не дава плод, тој ке ја исече. И секоја што дава плод, ке ја очисти, за да принесе повеќе плод. Вие сте веќе чисти преку словото што сум ви го проповедал. Бидете во мене, и јас ке бидам во вас. Како што прачката не може да роди плод сама од себе, ако не е на лозата, така и вие, ако не бидете во мене. Јас сум лозата, а вие прачките. И кој е во мене, и јас во него, тој ке даде плод, зашто без мене не можете да направите ништо. Ако некој не остане во мене, ќе биде исфрлен надвор како прачка и ќе се исуши, а таквите ќе ги соберат и во оган ќе ги фрлат и ќе изгорат. Ако останете во мене, изборовите мои во вас, тогаш што и да посакате, барајте и ќе ви биде. Со тоа ќе се прослави мојот Отец, да носите многу плод и да бидете мои ученици. Како што ме возлюби Отецот, и јас ве возлюбив вас. Останете во мојата љубов. Ако ги запазите моите заповеди, ќе останете во љубовта моја, како што јас ги запазив заповедите на мојот Отец и останувам во љубовта Негова. Ова ви го реков, за да остане радоста моја во вас и радоста ваша да биде полна. Ова е моја заповед, да се љубите еден со друг, како што ве возлюбив јас. Никој нема поголема љубов од оваа, да ја положи душата своја за своите пријатели. Вие сте ми пријатели, ако го вршите она што ви заповедам јас. Веќе не ве нарекувам слуги, зашто слугата не знае што работи господарот, туку ве нареков пријатели, бидејќи ви кажав се што сум чул од мојот Отец. Вие не ме избравте мене, току јас ве избрав вас и ве поставив да одите и да бидете плодоносни, и плодот ваш да остане, та што и да посакате од Отецот во мој име, да ви даде. Ова заповед ви ја давам, да се љубите еден со друг. Ако светот ве мрази, знајте дека мене светот уште пред вас ме замрази. Да бевте од овој свет, тогаш светот ќе го љубеше своето. Но бидејќи не сте од светот, туку јас ве избрав од светот, затоа светот и ве мрази. Помнете ги зборовите што ви ги реков јас. Ниеден слуга не е поголем од својот господар. Ако мене ме гонеа, и вас ќе ве гонат. Ако моите зборови ги запазија, и вашите ќе ги запазат. Но, сето ова ќе ви го прават заради моето име, зашто не го знаат оној кој ме испрати. Да не бев дошол и да не им бев зборувал, греф немаше да имаат. Но сега тие немаат изговор за својот греф. Кој ме мрази мене, го мрази и мојот Отец. Ако не бев направил меѓу нив дела, какви што никој друг не направил, греф немаше да имаат. А сега и видоа, и ме замразија мене и мојот Отец. Но нека се изврши словото напишано во нивниот закон, дека ме замразија без вина. А кога ќе дојде утешителот, кого што ќе го испратам, јас од Отецот, Духот на вистината, кој излегува од Отецот, тој ке сведочи за мене, а и вие ке сведочите, бидејќи од почетокот сте со мене. Ова ви го кажав, за да не се соблазните. Ке ви исклучуваат од синагогите, па уште и ќе настапи време кога секој што ке ве убие, ќе мисли дека на Бога му принесува служба. Тоа ќе го прават, зашто не го познаа Отецот, ниту мене. Но ви го кажав тоа, та кога ќе дојде времето, да се сетите дека јас сум ви рекол, а од почетокот не ви го зборував ова, зашто бев со вас.
а сега одам кај оној кој ме испрати, и никој од вас не ме праша каде одиш. Но затоа што ви го кажав ова, срцата ваши се исполнија со тага. Но јас вистината ви ја кажувам. Подобро е за вас јас да си отидам, зашто ако не си отидам, утешителот нема да дојде кај вас. Ако пак заминам, ќе ви го пратам. А тој, кога ќе дојде, ќе го изобличи светот за грев и за правда и за суд. За грев, дека не веруваат во мене. За правда, оти јас си одам кај својот отец и веќе нема да ме видите. И за суд, зашто кнезот на овој свет е осуден. Имам уште многу да ви кажувам, но сега не можете да носите. А кога ќе дојде тој, духот на вистината, ќе ви упати во сета вистина. Но од себе нема да зборува, туку ќе говори што чуе и ќе ви ја најави иднината. Тој мене ќе ме прослави, зашто од моето ќе земе и ќе ви јави. Се што има Отецот, мое е. Затоа и ви реков дека од моето ќе земе и ќе ви јави. Уште малку и нема да ме гледате. И помалку пак ќе ме видите, зашто си одам кај Отецот. А некој од учениците негови си рекоа меѓу себе: што е тоа што ни вели? Уште малку и нема да ме видите. И помалку пак ќе ме видите. И јас си одам кај Отецот. И си зборуваа: што е тоа што вели уште малку? Исус разбра дека сакаа да го прашаат и им рече: затоа ли се прашувате меѓу себе што реков? Уште малку и нема да ме гледате. И помалку пак ќе ме видите. Вистина, вистина ви велам, дека вие ќе заплачете и ќе заридате, а светот ќе се радува. Вие ќе бидете нажалени, но жалоста ваша ќе се претвори во радост. Жена, кога раѓа, има болки, зашто и дошло времето на изино. Но штом ќе го роди детето, од радост не ги помни веќе болките, зашто се родил човек на светот. Па така и вие, сега сте нажалени, но јас пак ќе ве видам, и ќе се зарадува срцето ваше, и радоста ваша никој нема да ви ја одземе. И во тој ден нема да ме прашувате за ништо. Вистина, вистина ви велам, што и да посакате од Отецот во мое име, ќе ви даде. Досега ништо не сте барале во мое име. Барајте и ќе добиете, за да биде радоста ваша полна. Ова во параболи ви го кажат, но ќе дојде час кога нема веќе во параболи да ви спорувам. Туку откриено ќе ви известам за Отецот. Во тој ден ќе побарате во мое име. И не ви велам дека Отецот ќе го помолам за вас, бидејќи Отецот сам ве сака, зашто вие ме засакавте и поверувавте дека јас сум излегол од Бога. Излегов од Отецот и дојдов во светот. Сега пак го оставам светот и се враќам кај Отецот. Му рекоа учениците негови: еве, сега откриено зборуваш и никаква парабола не кажуваш. Сега знаеме дека знаеш се и нема потреба никој да те прашува. Заради тоа веруваме дека од Бога си излегол. Исус им одговори: сега ли верувате? Ете, иде часот и веќе настапува, да се разбегате секој кај своите, а мене сам да ме оставите. Но јас не сум сам, бидејќи Отецот е со мене. Ова ви го реков за да имате мир во мене. Во светот ќе имате маки, но не плашете се, зашто јас го победив светот. Ова го кажа Исус, па ги подигна очите свои кон небото и рече: Оче, дојде часот. Прослави го својот син,
за да те прослави и сино твој. Како што си му дал власт над секое тело, та на се што си му дал да му даде вечен живот. А животот вечен е тоа да те познаат тебе единиот вистински Бог и испратениот од тебе, Исус Христос. Јас те прославив на земјата, го извршив делото што си ми го дал да го извршам. И сега, прослави ме ти, Оче, бо тебе самиот, со славата што ја има бо тебе уште светот пред да настане. Го објавив името Твое на луѓето, што си ми ги дал од светот. Тие беа Твои, и Ти ми ги даде, и го запазија Твоето Слово. Сега разбраа дека се што си ми дал е од Тебе, зашто зборовите што си ми ги дал им ги предадов и Тие ги примија, и разбраа на вистина дека од Тебе сум излегол, и поверуваа дека Ти си ме пратил. Јас за нив се молам, не се молам за сиот свет, туку за оние што си ми ги дал, зашто се Твои. И се мое е Твое, и Твоето мое, и се прослави во нив. Веќе не сум во светот, но Тие се во светот, а јас се враќам кај Тебе. Оче свети, запази ги во Твоето име оние што си ми ги дал, за да бидат едно, како што сме и ние. Додека бев со нив во светот, јас ги пазев во Твоето име. Оние што си ми ги дал, ги зачував. И никој од нив не погина, освен погибелниот син, за да се исполни писмото. А сега се враќам кај тебе. И ова му го кажувам на светот, за да ја имаат во себе мојата полна радост. Јас им го предадов Твоето слово, и светот ги замрази, зашто тие не се од светот, како и јас што не сум од него. Не се молам да ги земеш од светот, туку да ги запазиш од злото. Тие не се од светот, како и јас што не сум од него. Посвети ги со својата вистина. Твоето слово е вистина. Како ти мене што ме прати во светот, и јас ги пратив во светот. И за нив јас се посветувам, те и тие да бидат осветени преку вистината. Но не се молам само за нив, туку и за оние што преку нивните зборови ке поверуваат во мене, за да бидат сите едно, како што си ти, Оче, во мене, и јас во тебе. Па така и тие да бидат во нас едно, и да поверува светот дека ти си ме пратил. И славата што си ми ја дал, ним им ја дадов, за да бидат едно, како што сме ние. Јас сум во нив, и тие се во мене, за да бидат во се едно и да дознае светот дека ти си ме испратил и нив си ги возлюбил, како мене што ме возлюби. Оче, сакам и оние што си ми ги дал да бидат со мене, каде што сум јас, за да ја гледаат мојата слава што си ми ја дал, зашто ме возлюби уште пред да се создаде светот. Оче праведен, светот не те позна. Јас те познав. И овие познаа дека ти си ме испратил, и им го објавив името Твое, и ќе го известувам, та љубовта со која ме возлюби ти, да биде во нив. И јас во нив. И штом го рече ова, Исус отиде со учениците свои преку потокот Кедрон, каде што имаше градина, и во неа влезе тој и учениците негови. А тоа место го знаеше и Јуда кој сакаше да го предаде, зашто Исус често се собираше со учениците свои таму. Тогаш Јуда, откако зеде една чета војници и слуги од првосвештениците и фарисеите, дојде таму со фенери и со светлина и сушје.
Исус, знајќи се што ќе стане со него, излезе и им рече: Кого барате? Му одговорија: Исус од Назарет. Исус им рече: Јас сум. Со нив стоеше и Јуда кој го предаде. А кога им рече Јас сум, тие се повлекоа назад и патнаа на земјата. Тогаш пак ги праша: Кого барате? А тие рекоа: Исус од Назарет. Исус одговори: Ви реков дека сум јас, па ако ме барате мене, оставете ги овие да си одат. За да се изврши словото кажано од него: Од оние што си ми ги дал, никого не загубив. А Симон Петар, кој имаше нож, го извади, го удри слугата на првосвештеникот и му го отсече десното уво. Името на слугата му беше Малх. Но Исус му рече на Петар: Стави го ножот во ножницата, зар да не ја испијам чашата што ми ја даде Отецот. Тогаш четата и заповедникот и слугите јудејски го фатија Исуса и го врзаа. И го одведоа најнапред Кајана, зашто тој беше дедо на Кајафа, кој во таа година беше првосвештеник. А Кајафа беше оној што ги посоветува јудејците дека подобро е да умре еден човек за народот. По Исус одеше Симон Петар и еден друг ученик. Тој ученик му беше познат на првосвештеникот, па влезе со Исус во дворот на првосвештеникот. А Петар стоеше натвор, покрај портата. Другиот пак ученик, што му беше познат на првосвештеникот, излезе и рече на вратарката и го воведе Петар. Тогаш слугинката вратарка му рече на Петар: Да не си и ти од учениците на овој човек? Тој рече: Не сум. А слугите и стражарите беа запалиле оган и стоеја, па се грееја зашто беше студено. Со нив стоеше и Петар и се грееше. Првосвештеникот пак го праша Исуса за учениците негови и за неговото учење. Исус му одговори: Јас му зборував на светот јавно. Јас секогаш поучував по синагогите и во храмот, каде што секој пат се собираат јудејците, и тајно ништо не сум зборувал. Зошто ме прашуваш мене? Прашај ги оние кои слушале што сум зборувал. Тие знаат што сум говорел. Кога тој го рече тоа, еден од слугите, кој стоеше близу, го удри Исуса по образ и рече: Така ли му одговараш на првосвештеникот? Исус му одговори: Ако реков нешто лошо, докажи го лошото. Ако ли пак добро, зошто ме удираш? Тогаш Ана го прати врзан кај првосвештеникот Кајафа. А Симон Петар стоеше и се грееше. И му рекоа: Да не си и ти од учениците негови? Тој порекна и рече: Не сум. Еден од слугите на првосвештеникот, што му беше роднина на оној кому Петар му го беше отсекол увото, рече: Нели те видов и тебе во градината со него? А Петар и веднаш запеа петел. И го поведоа Исуса од Кајафа во преторијата. Но беше утро и тие не влегоа во неа, за да не се осквернат, за да можат да ја јадат пасхата. Тогаш излезе Пилат пред нив и рече:
Зашто го обвинувате овој човек? Одговорија и му рекоа: Ако тој не беше злосторник, немаше да ти го предадеме. А Пилат им рече: Земете го вие и судете му според вашиот закон. Јудејците му рекоа: Нам не ни е дозволено да погубуваме никого, за да се исполни зборот Исусов, што го рече, кажувајќи со каква смрт ќе умре. Тогаш Пилат влезе во судницата, па го повика Исуса и му рече: Ти ли си царот јудејски? Исус му одговори: Сам ли го зборуваш тоа или други ти кажаа за мене? Пилат одговори: Та јас јудеец ли сум? Твојот народ и првосвештениците те предадоа на мене. Што си направил? Исус одговори: Моето царство не е од овој свет. Ако беше царството мое од овој свет, тогаш моите слуги би ме бранеле за да не им бидам предаден на јудејците. Но царството мое сега не е овде. А Пилат му рече: Ти пак цар ли си? Исус одговори: Ти велиш дека сум цар. Јас за тоа се родив и за тоа дојдов на светот, за да сведочам за вистината. Секој кој е од вистината го слуша гласот мој. Пилат го праша: Што е тоа вистина? И кога го рече ова, излезе пак кај јудејците и им рече: Јас не наоѓам никаква вина во него. Но кај вас е обичај да ви пуштам по еден за Пасха? Сакате ли да ви го пуштам царот јудејски? И пак повикаа сите велејки: Не овој, туку Варава. Варава пак беше разбойник. Тогаш Пилат го зеде Исуса и го предаде да го камшикуваат. Војниците сплетоа венец од трње, му го кладоа на главата и му облекоа багреница и велеа: Те поздравуваме, царе јудејски! И го удираа по образите. Пилат пак излезе надвор и им рече: Еве, ви го изведувам надвор, за да разберете дека не наоѓам во него никаква вина. Тогаш излезе Исус надвор со трнов венец и багреница. И им рече Пилат: Еве го човекот. А кога го видоа првосвештениците и слугите, завикаа и рекоа: Распни го! Распни! Пилат им рече: Земете го вие и распнете го, зашто јас не наоѓам во него вина. Јудејците му одговорија: Ние имаме закон и според нашиот закон тој треба да умре, зашто сам се направи син Божји. Кога го чу Пилат
овој збор уште повеќе се исплаши. И пак влезе во судницата и му рече на Исус: «Од каде си ти?» Но Исус не му даде одговор. Пилат му рече: «Мене ли не ми одговараш? Не знаеш ли дека имам власт да те распнам и власт имам да те пуштам?» Исус одговори: «Ти не би имал никаква власт над мене ако не ти беше дадено од озгора. Затоа поголем греф има оној што ме предаде на тебе.» Од тогаш Пилат гледаше да го пушти, но јудејците пак викаа зборувајќи: «Ако го пуштиш него, не си му пријател на Цезарот.» Секој што се прави цар, противник му е на Цезарот. Штом го чу овој збор, Пилат го изведе Исус надвор и седна на судскиот стол на местото што се вика Литостротон, а по-еврејски Гавата. Тогаш беше петок пред Пасха околу шестиот час. И им рече Пилат на јудејците: «Еве го вашиот цар.» Но тие викаа: «Земи, земи, распни го.» Пилат им рече: «Царот ваш ли да го распнам?» Првосвештениците одговорија: «Ние немаме цар освен Цезарот.» И тогаш им го предаде за да биде распнат. И го зедоа Исус и го поведоа. И носејќи го својот крст, тој излезе на местото наречено Черепница, а по-еврејски Голгота. Таму го распна, а со него и други двајца, од едната и од другата страна, а насреде Исус. Пилат пак напиша и надпис и го кладе на крстот. А беше напишано: «Исус од Назарет, цар јудејски.»
Овој надпис го читаа мнозина од јудејците, бидејќи местото каде што беше распнат Исус, беше близу до градот, а беше напишано на еврејски, грчки и латински. Првосвештениците пак јудејски му рекоа на Пилат: «Не пишувај цар јудејски, туку дека тој рече, јас сум цар јудејски». Пилат одговори: «Што напишав, напишав». А војниците, кога го распнаа Исуса, ги зедоа лиштата негови и ги разделија на четири дела, по еден дел на секого и хитонот. Хитонот пак не беше шиен, туку исткаен од дозгора па додолу. Тогаш си рекоа: «Да не го расипуваме, но да фрлиме за него ждрепка, чиј ќе биде», за да се збидне кажаното во писмото. Ги разделија лиштата мој меѓу себе и за облеката моја фрлија ждрепка. Така и направија војниците. Покрај крстот Исусов стоеја мајка му негова и сестрата на мајка му, Марија Клеопова и Марија Магдалена. А Исус, што ми ја виде мајка си, и ученикот кого посебно го љубеше, како стои, и рече на мајка си: «Жено, ете ти син». Потоа му рече на ученикот: «Ете ти мајка». И од тој час ученикот ја зеде кај себе. По ова знаејќи Исус дека се е свршено, за да се исполни писмото, рече: «Жеден сум». Таму стоеше сад полн со оцет. Тие наквасија сунгер во оцетот, го закачија на трска и му пренесоа до устата негова. А кога вкуси Исус оцет, рече: «Се сврши». И кога ја наведна главата, го предаде духот. Бидејќи беше петок, јудејците, за да не останат телата на крст во сабота, зашто во таа сабота беше голем ден, го замолија Пилат да им ги прекршат колената и да ги симнат. Тогаш дојдоа војниците и им ги прекршија колената на првиот, како и на вториот што беа растнати со него. А кога дојдоа до Исус и го видоа дека беше веќе умрен, не му ги прекршија колената. Но еден од војниците со копје му ги прободе ребрата и наеднаш истече крв и вода. И тој што виде посведочи и сведоштвото му е вистинско и знае дека ја кажува вистината, за да поверувате вие. Бидејќи ова стана, за да се исполни писмото: «Коска негова нема да се прекрши». И друго писмо пак вели: «Ќе погледнат на оној кого го прободоа». Потоа Јосиф од Ариматеја, таен Исусов ученик, поради страф од јудејците го замоли Пилат да го симне телото и Пилат му дозволи. Тој дојде и го симна телото Исусово.
So Joseph went and took it away. A dojde i Nikodim, koji porano beše otišao, noćeka Isus i donese okolo 100 litri smesa od smirna i aloj. Go zedoa teloto Isusovo i go zavitkavo platno so mirisite, kako što je običaj kaj judejcite da pogrebuva. Na ona mesto kada što beše raspnat, imaše gradina i vo gradinata nov grob, во кој уште никој не беше полаган. Таму го положија Исус поради петокот јудејски, зашто гробот беше близу. Во првиот ден од седмицата, Марија Магдалена дојде на гробот рано, уште додека беше темно и виде дека каменот од гробот е тргнат. Тогаш отрча и дојде кај Симон Петар и кај другиот ученик, кого Исус посебно го љубеше, и им рече. Го дигнале Господа од гробот и не знам каде го положиле. Тогаш излезе Петар и другиот ученик и појдоа кон гробот. И обајцата трчаа заедно, но другиот ученик трчаше побргу од Петар и прв дојде до гробот. И кога се наведна, виде дека лежи само повојот, но не влезе. По него дојде Симон Петар, влезе во гробот и виде дека само повојот стои. А крпата, што му беше на главата негова, не стоеше кај повојот, току одделно свиткана на едно место. Тогаш влезе и другиот ученик кој прв дојде до гробот и виде и поверува. Зашто уште не го знаеа писмото дека тој треба да воскресне од мртвите. Тогаш учениците се вратија дома. А Марија стоеше кај гробот однадвор и плачеше. И плачејки се наведна над гробот. И виде два ангела во бели облеки како седат, едниот кај главата, а другиот кај нозете, каде што беше лежело телото Исусово. Тие и рекоа: «Жено, зошто плачеш?» Им одговори: «Го кренале Господа мој и не знам каде го положиле». Штом го рече ова, се заврте назад и го виде Исуса како стои, но не знаеше дека е Исус. Исус и рече: «Жено, зошто плачеш? Кого го бараш?» Та, мислејќи дека е градинарот, му рече: «Господине, ако си го зел ти, кажи ми каде си го положил и јас ќе го земам». Исус и рече: «Марија». Та се заврти и му рече: «Равуни», што значи «учителе». И рече Исус: «Не допирај се до мене, зашто уште не сум се вратил кај мојот отец, туку отиди кај браќата мои и кажи им: се враќам кај својот отец и вашиот отец, кај својот Бог и кај вашиот Бог». Дојде Марија Магдалена и им кажа на учениците дека го видела Господа и дека тоа и рекол. А вечерта во истиот ден, првиот од седмицата, кога вратата каде што беа учениците негови собрани беше затворена поради страф од јудејците, дојде Исус, застана насреде и им рече: «Мир вам!» И ова што го рече, им ги покажа рацете и нозете и ребрата свој. Се зарадуваа тогаш учениците што го видоа Господа, а Исус пак им рече: «Мир вам! Како што ме прати Отецот, така и јас ве праќам». И кога им го кажа ова, дувна
i im reče: Primete Duh Sveti, на кои ќе им ги простите гребовите, ќе им се простат. А на кои ќе им ги задржите, ќе им се задржат. А Тома, еден од 12-те наречен близнак, не беше со нив кога дојде Исус. Другите ученици му рекоа: Го видовме Господа, а тој им рече: Додека не ги видам раните од клинците и не јаставам раката своја во ребрата негови, нема да поверувам. А по 8 дена, учениците негови пак беа собрани и Тома со нив. Дојде Исус, кога вратата беше заклучена, застана меѓу нив и рече: Мир вам! Потоа му рече на Тома: Дај го прстот свој овде и види ги рацете мои. Дај ја раката своја и стави ја во ребрата мои. И не биди неверлив, туку поверувај. Одговори Тома и му рече: Господ мој и Бог мој. Исус му рече: Тома, ти поверува затоа што ме виде. Блажени се оние кои не виделе, а поверувале. И многу други чуда изврши Исус пред учениците свои, што не се запишани во оваа книга. А овие се запишани за да поверувате дека Исус е Христос, Божиот син, и верувајќи да имате живот во неговото име. Потоа пак им се јави Исус на учениците свои кај Тиверијатското море, а тоа се случи вака. Беа заедно Симон Петар и Тома, кого го викаа близнак, Натанаил од Кана Галилејска, Заведеевите синови и двајца други од учениците негови. Симон Петар им рече: Ќе одам да ловам риба, му рекоа, и ние ќе дојдеме со тебе. Тогаш излегоа и веднаш влегоа во кораб, но таа ноќ ништо не уловија. Кога се раздени, застана Исус на брегот, само учениците не го познаа дека е Исус. Исус им рече: Чеда, имате ли нешто за јадење? Му одговорија: Не. А тој им рече: Фрлете ја мрежата од десната страна на коработ и ќе најдете. So they threw the net out. И ја фрлија и не можеа веќе да ја излечат од многу риби. Тогаш ученикот што го сакаше Исус му рече на Петар: Тоа е Господ. А Симон Петар, штом чу дека е Господ, си ја препаша облеката зашто беше необлечен и се фрли во морето. А другите ученици, влечејќи ја мрежата со риби, дојдоа со кораб зашто не беа далеку од брегот, но само околу 200 лакти. Кога пак излегоа на брегот, видоа накладен оган и на него ставена риба и леп. Исус им рече: Донесете од рибите што ги уловивте сега.
А Симон Петар влезе и ја излече мрежата на брегот полна со крупни риби, на број 153. И макар што беа толку многу, мрежата не се скина. Исус им рече: «Дојдете, јадете». И никој не смееше да го праша: «Кој си ти?», зашто гледаа дека е Господ. Се приближи Исус, зеде леб и им даде. Исто така и риба. Ова беше веќе трет пат како им се јави Исус на учениците свој, откако воскресна од мртвите. Ако го завршија со јадењето, Исус му рече на Симон Петар: «Симоне Јонин, ме љубиш ли повеќе отколку овие?» Петар му рече: «Да, Господи, ти знаеш дека те сакам». Исус му рече: «Паси ги јагненцата мои». Го праша пак повторно: «Симоне Јонин, ме љубиш ли?» Петар му кажа: «Да, Господи, ти знаеш дека те сакам». Исус му рече: «Паси ги овците мои». И по трет пат му рече: «Симоне Јонин, ме сакаш ли?» Петар се нажали дека по трет пат го праша: «Ме сакаш ли?» И му рече: «Господи, ти се знаеш. Ти знаеш дека те сакам». Исус му рече: «Паси ги овците мои». I am telling you the truth. When you were young, вистина ти велам, кога беше помлад, сам се препашуваше и одеше каде што сакаше. Кога ќе остариш, ќе ги рашириш рацете свои, и друг ќе те препаша и поведе на каде што не ичеш. А ова го рече за да покаже со каква смрт ќе го прослави Петар Бога. И што му го кажа тоа, му рече: «Оди по мене». А Петар, кога се заврти, виде дека по него оди оној кого Исус посебно го сакаше и кој на вечерата се беше навалил на градите негови и прашуваше: «Господи, кој ќе те предаде?» Штом го виде Петар него, му рече на Исус: «Господи, а овој пак зошто?» Исус му рече: «Ако сакам тој да остане додека да дојдам, тебе што ти е важно? Ти врви по мене». И се пренесе овој збор меѓу браќата дека тој ученик нема да умре. Но Исус не му рече дека нема да умре, туку: «Ако сакам тој да остане додека дојдам, тебе што ти е важно?» Тој е ученикот кој сведочи за овие настани и ги напиша. И знаеме дека сведоштвото негово е вистинско. Заклучок. А има и многу други работи што ги изврши Исус и кои, ако би се напишале по ред, ми се чини не би можеле да се сместат во целиот свет напишаните книги. Амин.